Младите ќе учат како одат општинските процедури, односно ќе се обучуваат како да поднесат иницијативи, но и да ги протуркаат сите административни бариери. Таргет група се младите во Штип, каде што ќе се обучат и ќе научат како следи процедурата за аплицирање со проект во локалната самоуправа и самите тие ќе имаат можност да направат проект кој ќе биде реализиран од страна на самиот проект. Дел од проектот ќе бидат млади од 16 до 29 години. Подобро да осознаат работата на локалната самоуправа и процесот по кој треба да мине определена иницијатива или определено барање од младите, за да може подоцна да биде реализирано и за да може нивните соништа да се реализираат. Главните активности ќе се спроведат во октомври во Домот на млади. Една недела ќе имаме можност да се дружиме со младите и на тој начин, значи, ќе ги внесеме во процесот не само на запознавање со работата на локалната самоуправа, туку и начинот на донесување на одлуки. Инаку целиот проект ќе трае една година, од април оваа до април 2018.